Ние, вработените од подружница Прилепско поле, Прилеп, денес излеговме на едночасовен протест со цел да го искажеме нашето незадоволство од незаинтересираноста на одбор на директори на АД Водостопанство за да обезбеди плати за вработените. Имено, до денес не се исплатени три плати, а еве и четвртата веќе е одработена. Од владата имаме добиено решение за обезбедување на средства за исплата на истите, но сѐ уште не е реализирано. Во оваа кризно време вработените се без пари и без лекарско осигурување. Исто така, го истакнуваме и незадоволството од работата на Сојузот на синдикати на Република Македонија, како и матичен синдикат, бидејќи до денес немаат превземено никаква активност со цел да се изврши притисок на надредените. Во знак на незадоволство сите вработени потпишавме истапница од истиот. Овој протест, односно престанок од работа, потребно беше да го направиме и да го организираме веднаш после недобивањето на втората плата, односно уште во месец во јули. Но не сакавме, бидејќи оштетени ќе бидеа земјоделците, кои се наши клиенти и во кои во случајов би биле најоштетени. Но би сакале да напоменеме дека тоа дека доколку вработените на водостопанските претпријатија престанат да извршуваат на своите обврски и сега после завршувањето на сезоната на наводнување, нема да се одржаат зафатите преку кои ќе придобива вода во акумулациите. И во тој случај акумулациите нема да се наполнат со доволна количина на вода во прашање кој ќе биде наредната сезона, наводнувањето во 2023 година. Сакаме да напомениме и тоа дека оваа сезона ја поминавме со големи тешкоти, недоволно обезбедени средства за поправка на дефекти, несервисирани градежни машини, недоволна опрема заштита при работа, но сепак сезонава што завршува може да кажеме дека беше успешна. Три месеци без плата, кризно време, банки притиска, кредити од сите страни, деца за на училиште, пола има што треба да ги испрата, а нема средства да ги обезбеда. Здравствено осигурување немаме, значи, што да биде полошо од ова, јас не знам. И сега што понатаму, еве, доколку Што понатаму? Вашите колеги од другите градови уште од поодамна? После изгледа дека ќе палиме за Германија. Нема друго чаре во оваа држава, значи никој не води рачун за ништо.